Scientix промовира и подржува соработка помеѓу STEM наставниците, истражувачите и креаторите на политиката во STEM образованието во Европа. Scientix првично е роден по иницијатива на Европската комисија и уште од своето основање во 2010 година е координиран од страна на Европската училишна мрежа со седиште во Брисел од конзорциумот од 30 Министерства за образование. Нада Дзамбова Донева, инаку наставник во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кучани, стана амбасадор на Scientix со седиште во Брисел. Професорката по биологија и природни науки во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кучани е еден од седумте амбасадори од Македонија на оваа престижна организација во светот. На курсот за обука за Scientix амбасадори, кој се одржа од 1. септември до 8. ноември 2016 година, вкупно учествувале 308 наставници. И по двомесечната обука, онлайн курсот, успешно го завршиле само 175 професори, кои што станале Scientix амбасадори, меѓу кои и нашата гостинка во утринската програма на Канал Плюс телевизија, како што кажав, Нада Дзамбова Донева. Кратко ве најавив, јас и кажав зашто ќе зборуваме. Еве, на почетокот, како дојде до идејата да станете Scientix амбасадор? Благодарам на поканата. Добар ден на сите. Првично, значи, со Scientix се запознав по работата на некои од наставниците во Македонија. Меѓутоа, еве, во нашиот регион, Scientix воопшто не е познат. Тоа беше и работата и на нашата советничка по биологија, Наталија Ацевска. Така и таа ме инспирираше за работата и за запознавањето со Scientix. А најмногу тоа што минатата година, пролета, бев на една од работилниците на Scientix и таму нели се запознав со проектот Scientix и нивната работа, активностите и сите бенефити што ги нудат за нас наставниците. Добро. Ајде, еве како течеше курсот. Јас кажав дека ви бевте на обука и тоа од 1. септември до 8. ноември 2016. Тоа беше, односно, програмата или проектот Scientix е непознат, ќе го објасниме. Како дојде до идејата и како течеше курсот за да станете 175 професори Scientix амбасадори? Курсот се одвиваше онлайн на англиски јазик на платформа на Scientix порталот, кој што се вика Moodle. За таа цел сите ние што го посетувавме овој курс, се полагавме испити, така отприлика 12 испити се полагаа. Понатаму имавме задачи за решавање и проекти, кои што подоцна беа евалуирани од страната на Scientix. Кога заврши сето тоа, значи така, некако од 300-170 беа избрани ширум Европа. Значи наставници кои што ќе го представуваат Scientix или Scientix амбасадори. Во Македонија сме избрани 7 амбасадори. Кај нас во регионот сум јас, во источниот регион, и една моја колешка од Виница, Мимоза Ристова. Да го објасниме бенефитот од тоа да се има, кажавме во нашиот регион, сте само вие, да се има Scientix амбасадор, што ќе значи за самото училиште, за градот Кочани, па и за источниот регион? Да се запознаеме со Scientix, тоа значи голем бенефит и корист на наставниците. Како први, на Scientix платформата, Scientix нуди повеќе од 200 проекти сработени ширум Европа од нашата област, од STEM образованието. Тоа е едно богатство на проекти, идеи, ресурси, материјали, што ние, наставниците, може да се инспирираме и да си ги употребиме во нашата настава во училницата, со учениците. Scientix нуди многу материјали, со тоа што повеќето се на англиски јазик, една од големите придобивки на Scientix што го нуди е тоа што материјалите, наставните материјали, може да бидат преведени на повеќе од 30 јазици на Европската унија, меѓу кои и македонскиот јазик. Што значи, еве, нема ограничување за да ние не се снабдеме со квалитетни материјали, со многу интересни идеи за работата
во училницата. Меѓутоа, исто така, ние можеме и нашите проекти да ги пласираме на платформата на Scientix, па другите наставници да трпат идеи, да црпат идеи и од сето оно што ние го сработуваме во Македонија. Второ нешто што е многу исто така значајно е тоа што Scientix спроведува онлайн курсеви за најразлични инспиративни теми од нашата област. STEM образованието или ние што сме STEM наставници, наставници по математика, физика, биологија, хемија, се дава акцент на ова образование, бидејќи во Европа, а и кај нас во Македонија, значи учениците кои што ќе изразат интерес и професиите кои што ќе произлезат од овие STEM предмети, ќе бидат најбарани на пазарот во иднина. Значи, тоа ќе бидат следните идните инженери, технолози, кои што ќе го напредат процесот, економскиот развој и сите други обштествени активности во Македонија. Друго, нуди Scientix и многу вебинари, тоа се семинари кои што се одвиваат онлайн во една просторија која што е виртуелна, каде што има предавач, а сите други учесници можат да поставуваат прашања, така да и вебинарите имаат многу интересни теми што не тангираат нас, наставниците од STEM област. Друго, Scientix и најинтересно така, и тоа што секогаш нас наставниците ни фали, е контактот помеѓу нас. Значи, тие организираат работилници каде што ние можеме да се сретнеме, да размениме идеи, да научиме нешто ново, да споделиме практики од нашето секојдневно работење, што е од голема корист за секој наставник. Така да, тоа се наши колеги, истомисленици ширум Европа, кои што потекнуваат од прилика повеќе од 40 земји. Многу интересно се слушне како тие работат секојдневно со учениците, па се инспирираме меѓу себе, значи разминуваме различни идеи. Така да, сега во последно време гледам дека и многу од другите земји веќе разбрале и ја пратат работата на Scientix, така да ширум светот, така да има многу наставници од Индија, од Мексико. Така да и работата, и дружењето е нешто што инспирира. Scientix е пред се инспирација за нас наставниците. Scientix поврзува. Scientix носи нови идеи кои што ние, кога ќе се вратиме во своите училишта, значи бенефитот ќе го имаат учениците. А верувајте ми, учениците во денешно време, значи со овој напредок на технологијата, бараат нови пристапи, нови техники во образованието. Така да, кога сето тоа ние ќе го збогатиме со искуства од другите колеги, значи сме расположени за работа. Учениците, верувајте ми, многу прифаќаат новини и нови пристапи во работата. Така да сето тоа инспирира и ние наставниците можеме слободно да уживаме во својата професија, во работата со учениците. А бара ли интерактивност во наставата самиот проект Scientix? Да, ако ние замислиме некој проект со учениците, значи треба да го сработиме со учениците. Инаку и многуте вебинари и многуте онлайн курсеви вклучуваат и многу алатки најразлични сега во, како ние што велиме во наставата ИКТ да примениме, така да можностите се многу големи. Само треба да се интересираме, да работиме и да се инспирираме. Им го представивте ли проектот Scientix на учениците? Како го прифаќаат? Па тие прашуваат, се интересираат.
Меѓутоа, главната улога е на наставникот. Да. Значи, зато учениците, да, така, учениците, нема, тие се прифаќаат. Значи, од нив имаме таква повратна информација, што ние наставниците секогаш од таа енергија на учениците на децата се инспирираме. Инаку, за оваа цел, одржавте работелница, така, и во училиштето Свети Кирил и Методи. Да објасниме која беше целата на работелницата, дали добро им го представивте Scientix на наставниците и каква е заинтересираноста нивна за изучување на ваквата програма. Пред некој ден организирав работелница за запознавање со Scientix, на кој настан, значи наставниците покажаа многу голем интерес. Најпрвин се појавија во многу голем број, значи заинтересираноста е голема. Дојдоа наставници од STEM предметите што ги предаваат, значи од основните училишта и од средните училишта од Кочани. Така да беа многу заинтересирани. Интересно им беше богатството на проекти, онлайн курсевите, а секако и оние работилници што ги организира Scientix ширум Европа. Каде што можеме да се сретнеме, да разменеме, да излеземе на некој начин од училница, избогатени со знаење, да си го малку подобриме својот професионален развој. Предавач бевте вие, но дали има интерес од наставниците да учествуваат во таквите курсеви понатаму и да станат можеби и тие амбасадори на Scientix? Па јас се надевам дека некој ќе се вклучи. Целта моја беше да се што, како тоа ми е целта, како Scientix амбасадор, да ја промовирам работата на Scientix и на некој начин што повеќе наставници да се вклучат. Се надевам дека ќе најдат наставниците интерес да се вклучат во дали во некоја работилница, во некој вебинар, некој проект, да побараат, па да го спроведат во своите училници. Така да, малку, може би, јазикот е проблем. Нели и нормално, се е на англиски, меѓутоа таа алатка што дава, значи, можност да се преведат, еве од голема помош. Еве од искуството од другите држави, од другите земји, каде што веќе неколку години имплементиран овој проект. Сметате ли дека и тука во Кочани, во Македонија, ќе успее проектот? Да. Бидејќи од разговорите, од сето тоа што се случува во Scientix, контактите со колегите, верувајте ме, ние ништо, наш и моите колеги, ништо не заостануваме во компетенциите од европските наставници. Така да, наставникот е секаде ист, наставникот се инспирира од учениците. Ние наставниците знаеме да кажеме дека нашата е една од најубавите благородни професии што постоја. Да. Барали посебни предмети, алатки можеби или само компјутерите се оние кои се многу важни во оваа програма? Па кој како си го замислил проектот? Так. Значи има и проекти кои што се сработуваат во надворешна средина, па да се еве бидејќи јас сум биолог. Значи, дали да се соберат некои примероци од растенија, животни, што значи... Е, сето тоа може да се спакува многу убаво со иката алатките. Значи, продуктот на крајот да се снима видео, да се... Значи, сето тоа вметне во еден поинтерактивен облик. Бидејќи има многу и курсеви за оно што најмногу ги интересира учениците, нели, на пример видеоигри, па да се представи некоја содржина во вид на видеоигра. Што повеќе низ игра учениците да учат и да се заинтересираат и на еден начин ни да не осетат дека тие всушност еве усвоиле некоја нова наставна содржина. Значи тука може да дојде до израз самата креативност на наставникот. Е, да. А верувајте ми, наставниците, значи, сакаат креативни работи, ученици. Инспирирани сте од учениците, да. Да. Добро, кажете ми, која е следна активност во проектот? Следно нешто, Scientix сега главна така фаза на работата е работата со нас, со Scientix амбасадорите, за што поголема промоција во сите земји ширум Европа. Исто така, еве јас и на наставниците, на работилницата им посочив,
дека Scientix сега организира еден онлайн курс, масивен, заедно со уште две организации, кој што се курс ќе биде многу корисен за STEM наставниците. Еве, кај нас и ние сега цело време збореме STEM, ама на некој начин се уште не е одомакинен тој термин. Така да курсот се вика Отворен ум за STEM кариера. И ги поканувам, еве, и сите наставници да се регистрираат. Регистрацијата е отворена. Курсот почнува на 3 април. Инаку може да се информираат на Scientix порталот, понатаму Scientix е присутен во социјалните мрежи, нели, тоа е најлесниот начин, многу присутен на Twitter и на Facebook. Исто така, значи може да ја најдат ова информација и многу едноставно да се регистрираат и на 3 април еве да го посетат тој курс. Scientix добие и престижна награда како проект. Зашто станува збор? Еве, Scientix е, и сите што работат за Scientix, па и ние Scientix амбасадорите сме горди. Значи Scientix доби награда оваа година во јануари на Бет Саемот во Велика Британија и е прогласен за еден Scientix како проект за еден од топ иновативните проекти во STEM образованието. Тоа е награда што ја дава една организација што се вика 100, значи топ проект иновативен во светски рамки. Ви благодарам, еве, што успеавме на некој начин преку вакви едукативни мисии, преку вакви работилници кои вие ја организирате во училиштето во Кучани, да можеме да го приближиме Scientix до граѓаните, да можеме да го приближиме Scientix до наставниците, за да можат и учениците да бидат запознаени, и секој оној кој ќе се интересира за тоа може, еве, на веб порталите да се информира. И понатаму ќе останеме во контакт и ќе следиме вашите активности. Ви благодарам уште еднаш за поканата и еве, како за накрај, значи Scientix е голема инспирација и ги поканувам наставниците да се запознаат со овој проект. Благодарам уште еднаш.